21. Nevnímanie i zranduvaná 1:1 vo 29. minúta. Тего видиме сето тоа уште еднаш. Ја прифати ова топка излезен голманот Денковски и кога ја детунживо прашање кој го постигна својот 20-ти гол. Јасно е дека ќе биде казната една ваква грешка. Прекрасен погодок за изренување на 1:1. Само што реков дека